Кога збориме за одговорностите, ја поставив прашања во врска со непостапувањето на полицијата, не добив одговори. Ако се знаело дека овој клуб немал лиценца, независно дали таа лиценца истекла 24-та, дали истекла 23-та, 25-та, ако се знаело дека нема лиценца, зошто продолжил да работи клубот? Одговорност за работење или неработење на клубот има полицијата и Државниот пазарен инспекторат. И не е во право претседателот на владата кога вели не може Државниот пазарен инспекторат нонстоп да е на терен. Државниот пазарен инспекторат во секој град има подружница, канцеларија. И тој Државен пазарен инспекторат има еден список на објекти, на локали за кои што би требало да води евиденција. 14 или 15 март и ДПИ оди и вика лиценцата ти е завршена, не може да работиш веќе. Не работи само по пријава. Должност на инспекторатот е да го следи работењето на субјектите на пазарот. Каде е ДЗС, која што издава елаборат за безбедност при работа, за безбедност на противпожарен систем? Каде е таму одговорност? Каде е одговорноста кај градоначалникот, кој што замижал кога се правело реновирање без дозвола за реновирање, кој што замижал кога требало да издаде согласност за бучавата? Каде е МВР, која што ваков настан мора да го обезбедува, а тој што го организира мора да го извести МВР? Кога вакви концерти се организираат, има некои постапки. Тоа не е ништо испочитувано. Треба да се лоцира одговорност кај сите инстанции, и претходни и пред тоа власти. При ваква трагедија не може да има никаква олеснителна околност во смисла на партии и политика. Сите треба да се истражат. Меѓутоа, не може сите да се истражат, ама ние самите нема да се истражуваме.